Премиерот на Чешката Република Бохуслав Соботка утринава на средба со претседателот на македонската влада Емил Димитриев му се заблагодари за улогата на Република Македонија во мигрантската криза, како земја што беше клучна за спречување на бегалскиот бран долж западно-балканската рута. Констатирано е и дека Македонија може да смета на поддршката од Чешката Република во рамки на евроатлантските интеграции. На средбата со чешкиот премиер, еден од главните акценти беше нашата улога во справување со мигрантската криза, за која што од чешка страна беше искажана голема благодарност, и вториот дел е поддршката на Чешка на Македонија во делот на интеграциите на нашата земја во Европската унија и НАТО. Ние кажавме дека очекуваме по завршувањето на изборите, со формирањето на политичката влада, да се вратиме на реалните приоритети кои што се на Република Македонија, а тоа се меѓународни интеграции, развојот на економијата, инфраструктурата и така натаму. На Македонија се гледа како на една земја која што може да биде кредибилен партнер на Европската унија и во тој контекст беа разменети мислења и искуства како на кој начин да се помогне и во делот на интеграциите, и во делот на економијата, привлекување на странски инвестиции и така натаму. Од чешка страна било посочено дека на Македонија се гледа како на земја што може да биде кредибилен партнер на Европската унија и во тој контекст Димитриев и Соботка размениле мислења и искуства за тоа како да се помогне во делот на евроинтеграциите и во делот на економијата и привлекувањето на странски инвестиции.